Претседателка, колега Битики, промената на името, како што спомнавте, ќе биде запаметено дека е донесено насилно, со закани по пратеници, токму овде во Собранието, без согласност на референдумот од страна на македонскиот народ. За жал, оваа срамна придавка, која е додадена, пак ќе повторам, без согласност на македонскиот народ, мора да ја воведеме и употребуваме затоа што тоа го бара Преспанскиот договор од 2018 година, кој беше потпишан во време на владеење на СДСМ и ДУИ, односно во вашето владеење. Македонскиот народ беше изманипулиран затоа што веруваше во лагите на СДСМ и на Зоран Заев, кој иако се колнеше во жицата македонска дека нема да го промени името, на крај тоа го направи како ништо да не кажал претходно. Толку беше од довербата, толку беше од неговата жица. Остана само штетниот договор, кој во законските измени ни дава за обврска да го почитуваме. Благодарам.